Апликациите за мерење на квалитетот на воздухот како да станаа секојдневие. Имам чувство како тоа да го буди стравот, што пак ме поттикна да размислувам колку тој страв може да не обедини. Мерните инструменти денеска покажуваат релативно чист воздух, меѓутоа тоа се ретки денови во текот на зимскиот период. Старите обично велат, пријателите по маката се познаваат. Токму затоа, денеска трагам по суштината. Дали потребата од чист воздух и општото здравје за сите може да не стави на истата страна? Денеска е чисто над Велес. Прилично чисто. Се сеќавате кога овде градот не се гледал? Па се сеќавам, иако бев можеби тогаш тинејџерка, бев доста помлада од ова што сум денес, кога одев на училиште во основно, во средно. Па не може да се видат куќите, не може да се видат воопшто објектите кои што се наоѓаат во градот. Некогаш во оние тешки денови кога топилницата испушташе поголеми издовни гасови, се она што испаѓаше како отпаден материјал од неа, многу често се случуваше во утринските часови кога одевме на училиште да не можеме меѓу себе да се видиме. Велат, Велес е синоним за последиците. Град кој денес треба да биде двигател на свеста за заедничката потреба од квалитетен воздух. Преку нашето здружение имаше деца пратени во Москва, каде што се испитуваше на составот на ноктите и на косата на децата и се утврди колкаво количество олово, камниум има, колку огромно загадување. Градот во кој личните трагедии биле мотор на обединувачката граѓанска свест, денес е лекција за потребата да се биде на истата страна, без разлика на етничките, верските, политичките разлики. Пресудно, верувајте, беше тоа што голем број на луѓе почнаа да ги чувствуваат тегобите, односно да се губи здравјето на нашите сограѓани. Кога станува збор за здравје, нормално, секогаш треба да победи таа страна, кога треба да се бориме за чиста и здрава животна средина, наспроти профитот и наспроти заработувачката, иако во тоа време во топилницата работеа некаде над 2000 вработени луѓе, сепак пресудно беше дека изборот беше дека сакаме здрав град, здрава животна средина и здрави поколенија. И како се случи? Па, верувајте дека за да дојде до револуцијата и 9 ноември 2011 година предстоеа многу голготи, предстоеше многу макотрпна работа, меѓутоа истрајавме, сите невладини организации кои што бевме вклучени во Зелената коалиција, вклучувајќи и општина Велес, бевме решени дека нема да отстапиме од тоа топилницата да прекрати да работи, повеќе да не се случува тоа што се случува, тој геноцид врз нашиот град и дека наш избор е здрава животна средина и здрави поколенија. Што е натера вас да се вклучите во? Моето дете на 3 годишна возраст му открија малформација на срцето. И јас како родител кој беше загрижен за здравјето на моето дете се побарав каде може да се обратам, до која невладина организација или каде да биде и ме насочи кон ова здружение. Тогаш беше формирано, јас се приклучив, таму се запознав со родители кои имаат со поголеми проблеми нивните деца, требаше операции на срца, на такво. Они ми помогнаа, со нив фактички си ја споделив болката, ме насочија каде треба да го носам детето, како да биде. После сега 15 години, мојата ќерка е веќе нормална, добра, здрава, функционира како што биде. Мене ми е исклучително драго што ние како невладин сектор, можеби во Велес бевме најреволуционерни и покажавме како треба да си ја браниме животната средина. 70 микрограми на метар кубен е моменталното присуство на PM10 честиците овде во Велес, што е релативно ниско ниво на загаденост на воздухот. Но во некогаш најзагадениот град во Македонија сега има друга опасност. Згурата, која што ветровите по долината на Вардар повторно ја враќаат назад кон градот. Денат, што е ова? Ова е згурата, резултат на отпадниот материјал од работата на топилницата од 30 години.
И ово вака ќе остане? Па веќе 10 години после затварањето на топилница ни ветуваат дека проблемот ќе биде решен. Наводно пред 2 години беше распишан тендер, некоја фирма се јави на тендерот, ја купи, ја доби значи концесијата за искористување на згурата, меѓутоа до сега резултати нема. Колку е штетно ово? Многу. Многу, се уште многу штетно, затоа што фактички целиот отпаден материјал кој што останува како нус производ за време на работата на топилница се исфрлува вдека. Имаме ли медицинска потврда за колкав е степенот на штетност врз здравјето овде во Велес од топилницата? Да, значи врз основа на анализата ЕПТИСа која што ја правеше Европската унија, влијанието врз здравјето на луѓето, како на најмалите, така и врз останатите граѓани на Велес и пред се на вработените кои што работеа во топилниците е многу големо и загадувањето одговорно за предизвикување на поголем број на хронични незаразни заболувања, како што се значи малигни заболувања, нарушувања во имуниот систем, анемии и други заболувања кои што од кои што патат се уште велешени како резултат на загадувањето. Има некои претпоставки дека во кои што не сакаме да веруваме дека можно е ова загадување да влие и на генетскиот код во Велес, значи има хромозомски промени. Приказните од Велес ми беа мотив да дознаам дали денес свеста за загаденоста на воздухот за кој секојдневно се зборува и последиците од тоа можат да бидат патот по кој заеднички ќе чекорат сите. Се сетив на Струга, град со многу различности, кој минатото лето беше во центарот на медиумските известувања. Во Струга нема мерна станица за квалитетот на воздухот. Најблиската е во Кичево и затоа јас во овој момент не можам да ја знам точната загаденост, но знам дека оваа депонија е многу поголема од тоа што беше летово. Иако многумина, кога работат на темата на загадувањето, ги бараат решенијата, одговорноста од институциите. Јас овој пат сакам да истражам нешто друго. Сакам да видам колку етничките и верски различни стружани можат и сакаат заеднички да работат во остварувањето на цел. На моје изненадување, многу лесно договорив разговор. Граѓански активисти кои прифатија да зборуваат на мојата тема. Нашата иницијатива е организирана уште во текот на април оваа година, кога нашиот град се соочуваше со спалување на депонијата од големи размери. И токму од тука произлезе една иницијатива која што има граѓански карактер и всушност тогаш не идовме на реакција од сите граѓани во општината, независно од нивната етничка припадност, верска припадност, национална припадност. Доста интересна ситуација имавме, бидејќи во тој период и се соочувавме со едно поделено општество, значи и партиски поделено, и етнички поделено, и во тој случај сметам дека Струга како и во минатото покажа една сплотеност. Сплотеност во решавање на еден горчлив проблем кој што ги тангира сите граѓани на општината. Можете ли заеднички вака различни профили етнички да издействувате конечно решение на овој проблем? Апсолутно нема друго решение, освен заеднички, бидејќи, како што кажавме, воздухот е за сите ист, односно еден воздух дишиме. Една вода од иста вода, од исти извори, значи пиеме вода, така да апсолутно и тоа е и нашата интенција и концептот за понатака, значи како да дејствуваме најнапред, значи за работи кои што се од заеднички интерес, значи од човечки интерес, без ова етнички, верски, политички и така натака ограничувања. И сигурно дека и во иднина при третирање на проблеми кои што сигурно дека не е само депонијата проблем на овој град, по овој град имат и многу други проблеми кои што се приоритетни за решавање и кои што сметам дека треба, значи, заеднички сите да настапиме и стапиме кон решавање на истите. Овие, значи, теми би биле добра основа за едно понатамошно, значи, заедничко дејствување понатака на граѓаните на Струга. Како жители на општина Струга сме соочени со еден предизвик. Значи, или ќе не има нас и ќе ја нема депонијата, или ќе има депонијата и нема да не има нас. Сега
треба да одговориме соодветно на тој предизвик и секако сме со позитивни мисли кон решавање на проблемот. Проблемот може да се реши, проблемот е решлив, но е потребна првенствено политичка волја да се реши овој проблем, а за потоа финансиски и секако со други ресурси и капацитети би можело да се допринесе кон конечно решавање на овој проблем. Свесни ли се граѓаните, луѓето опште за штетноста, односно за последиците кои што може да ги предизвика понатаму едно загадување, дали е тоа од овде депонија, дали е од некои други состојби во државата, или пак реагираат тогаш кога директно ќе се соочат? Да. За жал, може би тоа е до човечкиот ова психа, би рекол. Не постои проблемот се додека не се гледа. Иако тој е тука. Фактички и тука кај нас, иако ние со години, значи, укажувавме на опасноста од последиците кои што се појавија од април па заклучно со негде августот, со запалувањето, чадењето и така натака на таа депонија, луѓето не беа и не сакаа, значи, не беа свесни за опасноста која што таа депонија ја има првенствено према градот Струга, меѓутоа после испадна дека таа стана и малку пошироко од Струга, значи го зафати пределот на Охрид, па Поградец и така натака. Мислам дека луѓето, како што кажав, значи реагираат постфестум, односно од како ќе настапи последицата, и мислам дека тука голема улога, значи во оваа насока би требало да имаат првенствено институциите, меѓутоа ако не институциите, тогаш невладиниот сектор, кој што за жал во последните години во Струга, барем тоа е мој впечаток, мислам дека потврлија, бидејќи да беше невладиниот сектор, посебно невладините организации кои што првенствен, значи кои што примарна ова дејност им беше заштитата на животната средина, тие да има поголема активност, значи, во насока или на подигнување на свеста на граѓаните, меѓутоа и на институциите, мислам дека до тие последици за мене се катастрофални, значи последиците од чадењето на депонијата во однос на луѓе во и на градот, немаше, значи, до тие последици да дојде. Моја лична перцепција е дека граѓаните се уште не се свесни со колкав проблем се соочуваме, и тоа обично се гледаше како иницијатива, периодот кога имаше големи спалувања на депонијата, организиравме и протести. И обично револтор на граѓаните беше најголем во периодот кога имавме спалување на депонијата. Кога ќе се изгаснеше тој проблем, тогаш се гаснеше полека и револтот, иако депонијата си остануваше таму, значи таа продолжуваше да влијае врз нашето здравје. Не е проблем огнот, проблем е депонијата. Проблем е депонијата, точно. И поради тоа ние како иницијатива побаравме од надлежните институции да се постават мерни инструменти на ниво на општина Струга, каде би можеле да го мониторираме квалитетот на воздухот кој стружани го дишат, и на тој начин постепено да влијаеме на свеста на граѓаните. Од друга страна, ние мораме полека да дејствуваме во насока на селекција и рециклирање на отпадот. Ќе останете ли гласни вака заеднички, етнички, верски различни? Вака сплотени кон решавање на овој проблем е единствен начин и единствен пристап на кој што можеме да дојдеме со едно решение кое што би било одржливо. Сметаме дека немаме време многу за чекање. Регионалните депонии се далеку. Во најбрзо време би можеле да очекуваме регионална депонија за 5 години од сега, а во меѓувреме мораме да размислуваме каде ќе го складираме отпадот кој што го продуцира општината. И заеднички, здружени, очекуваме новиот градоначалник во двете иницијативи да гледа пријателски кон нас и заеднички со здружени сили да издействуваме едно одржливо решение. Како што кажав, значи депонијата ние почнавме да ја гледаме тоа што почна да чади, иначе таа е тука одамна.
И ние, меѓутоа овој град нема само проблем со депонијата. Тоа зборувам значи за оние кои што би биле приоритетни проблеми за решавање и проблеми кои што според мене немаат значи нити етнички, нити верски, нити никаков, нити политички ова карактер. И сигурно дека во иднина апсолутно само впрочем тоа покажа и во претходниот период дека само заеднички ако се настапува надвор значи од секакви предрасуди и секакви влијанија, значи било политички, било етнички и верски. Само во таков случај значи можат иницијативите, односно да се канализира позитивно енергијата кон постигнување на заеднички цели. Првенствено ево да збориме заеднички цели кои што би биле значи решање значи на проблемот со депонијата, понатака проблемот со водата за пиење, понатака проблемот со колекторскиот систем, па реката Сатеска и многу други проблеми со кои што се соочува значи градот Струга. Апсолутно нема друго решение, односно нема друг пристап освен овој пристап, односно освен заедничкиот пристап кон решавање на ваквите проблеми. А политиката и другите работи ќе им ги оставиме сигурно на политичарите. Од нивното искуство дознавам дека многу лесно може да се изгради доверба, ако на проблемите им се гледа низ искрен пристап, а на решенијата како заедничка придобивка. Од Струга заминав кон Тетово, град кој во многу нешта ги дели проблемите со загадениот воздух. Тука дознав дека граѓанскиот активизам пред неколку години вродил со плод. Ние организиравме некои масовни протести, маршови и неколку герила акции кои извадија на улици неколку десетици илјади граѓани. Поради тоа, значи, и владата беше принудена да ја забрани работата на најголемиот загадувач на регионот, значи компанијата Југором, која работеше цело време без никакви еколошки филтри. Мислам дека да не беше до толку народ што излезе на улица, Југором немаше да се затвара. Притисокот, граѓанскиот притисок, значи беше многу битен во овој момент, поради тоа што тие граѓани се исто така и гласачи, а политичарите ги интересираат гласови и пари. Значи ако им ги ставиш под некаква опасност гласовите, тоа значи и парите ќе ги губат, па мора да реагираат. Сакав да дознам колку етничката и верската разлика е важна во тие моменти кога се борите за чистиот воздух, кога сакате да ги спречите штетните последици. На тој протест имаше секого, да кажам, имаше албанци, имаше македонци, имаше и странци кои живеат во Тетово, значи волонтери или странци кои живеат, работат тука било какви работи. Имаше млади и стари, имаше муслимани и христијани и атеисти и се имаше. Значи секој кој дишеше и кој дише, значи нашиот повик беше испратен кон сите тие што дишат. Без разлика каков јазик зборуваат дома, на кој Бог веруваат, како се молат на тој Бог, поради тоа што загадениот воздух не дискриминира под никоја основа. Значи нема такво нешто што би било рамковен воздух, да кажеме. Поради тоа мислам дека повеќето граѓани се вклучија и сакале да го искажат нивното незадоволство преку протест. Ние сме како земја, како мултиетничка земја, свесни сме на тоа дека сме протестирале едни против други, албанци против македонци или македонци против албанци. Мислам дека нашиот случај беше, не сум многу сигурен дали беше прв, но еден од првите такви случаи каде што заедно, значи се организиравме, заедно излеговме и заедно си искажавме дека не сме задоволни со овој третман од владата, од надлежните, било тие централна власт или општинска власт. Мислам дека ваквите лоши сценарија даваат добри резултати понекогаш. Ако не друго, барем не обединија како граѓани. И затоа решивме така да го искажеме тој револт и така успеавме заеднички. Значи тој успе и да бидеме сигурни, значи тука зборувам за затварањето на Југором.
како информација да ви служи по затварањето на Југором, значи Тетово е до 60% помалку загадено. И овој успех не е успех на Екогерила само. Тој успех на сите и други организации кои не се приклучија, но и сите граѓани кои одлучиле со нас да излезат на улица. Но што понатаму? Дали со извојуваната заедничка битка завршува и приказната за заедништво? Можат ли овие моменти да бидат иницијатори за континуитет на блискоста? Верувам дека ако имаме чист воздух, ќе живееме. И едни поред други, и важно е дека ќе живееме, ќе има живот во Тетово. Така да се изразувам. Тетово има многу убави случаи на соживот на албанци и македонци. Значи, јас живеам во една таква мешана заедница, каде што моите комшии се македонци и секојдневно соживееме. Значи, работиме заедно, се караме, правиме муабет, пиеме кафе, си доаѓаме за празници. Значи, тоа е убавиот дел на Тетово, кој жално е што речиси никогаш не излегува на медиумите, за да се докаже како добра слика на Тетово. Има случаи од бизниси кои се водат заеднички од албанци и македонци. Има кафичи, има ресторани, има музички групи кои свираат заедно. Значи, пола група е албанци, пола се македонци. Ама жално е што нормално дека лошите вести продаваат, така да понекогаш медиумите повеќе се фокусираат на тие проблеми кои ги имаат двата етнитета едни со други. Како и да е, мислам дека кога ќе имаме чист воздух, не само што ќе живееме едни поред други, но ќе напредуваме едни поред други. Поради тоа што не верувам дека имаме некоја друга алтернатива. Ние сме граѓани на оваа земја, без разлика кој јазик го зборуваме дома. Ова е наша земја. Тука сме се родиле, тука живееме и се надевам нема да бегаме од тука да живееме негде друга. Но што всушност значи загадениот воздух и кои последици тој ги носи? Тие прашања им ги поставив на експертите од оваа област, но и на лекарите. Многу логично е дека загадувањето, барем овој тип на загадување, доаѓа како последица на греење на домаќинствата. Причината суштински е користење на пресвена биомаса, тоест на користење на класични печки на греење дрва, значи печки со многу низок ниво на ефикасност при согорување, 30-40%, каде што поголемиот дел од несогорени со одветен материјал оди во воздух. Практично тоа е од една страна, од друга страна присуството на индустријата и на отпадни материјали кои што генерално се горат, разни смоли, разни иверици, така на вештачки преработени материјали. Може би исто така користење на нафтата. Па ако земеме да го прикажеме како тренд, они се од година во година свесни, меѓутоа повеќе можеби заради веќе евидентните ефекти на овие загадувања, евидентните бројки кои што ние ги покажуваме, последици било по животната средина, уште повеќе по здравјето на луѓето, а не толку према одговорноста да соочат дека и тие треба нешто да направат за заштита на животната средина. Значи свесноста расте, меѓутоа по тоа што гледаме дека многу работи не се менуваат, не е на доволно ниво за да направи едно движење кон прогрес во оваа област. Гасовите во најголем период од годината, многу мали, значи како би рекол, многу мал дел од времето може да излезат од нивните граници. Додека она што генерално се смета како загадување останува во земјата, тоа се частичките. Значи гасовите слободно можеме да ги исклучиме од оној дел на загадување на параметри кои што учествуваат во загадањето, тука остануваат само частичките, како што се PM10, PM2,5, PM1. Во последните неколку години успеавме со наш ангажман, со некоја мала помош на меѓународни институции, со партнерства да дојдеме до некои истражувања кои што ќе ја покажат релацијата на загадувањето со здравјето на луѓето низ конкретни бројки. За жал во овој момент имаме добар мониторинг само во областа на аерозагадувањето, така да фокусот на проценката на ризиците е воглавно меѓу аерозагадувањето и здравјето, како некој условно кажано репрезентативен тип на загадување на државата, иако имаме нели други проблеми. И тие бројки покажаат дека согласно некои меѓународни референтни методи дека имаме високи голем број на жртви од аерозагадувањето. Жртвите секако се бараат меѓу неосетлива група на население, било да се тоа децата кои што имаат се уште неразвиен имунолошки систем, или да се старите лица кои што па
имаат инволуиран, значи веќе имунолошки систем кој опаѓа, или хроничните болни, во главном болните на кардиоваскуларниот респираторниот систем. Така да кај децата гледаме дека има енормен број на посети на доктори заради разни респираторни симптоми или заболувања. Имаме доста астматични случаеви кои што можеби не се причинети од аерозагадувањето, меѓутоа нивните напади се многу зачестени во текот на овие сезони на аерозагадување. Проценката ни е дека околу 60%, не е тоа проценка, тој се сигурни патоци, 60% од детската популација е главен посетител на здравствените установи во текот на зимските сезони. И тоа се во главном предучилишна и училишна возраст. Што уствари се мери, многу е битно тоа да се разбере. Значи, ние имаме емисија. Емисијата на частичките доаѓа по крупните частички, се материјални частички кои што подлежат на закон на гравитација, нормално и паѓаат на земја. Сега, поголемите частички доаѓаат како резултат на разни процеси, механички процеси на триење, стружење и така натаму, додека оние помали од PM10 надолу, како се намалуваат, веќе доаѓаат како резултат на разни хемиски процеси на согорување. Значи, директно од PM10 надолу може да кажеме дека се директно емитирани од системите за согорување, значи генерално на биомасата па и нафтата. Така да, кога ќе излезат во воздух, значи тие се веќе емитирани. Сега, тоа е моментот на емисија. Она што се задржува во воздухот, практично тоа се вика емисија, значи, затоа што грот од нив ќе паднат на земја. Сега, покрај и она што го мерат инструментите, тоа е емисијата, значи количеството на PM, значи самите частички во еден кубен метар, се мери во микрограми, 50 микрограми на кубен метар е одреден стандард, максимален кој што треба да биде присатен и кој што е толерант, кој се толерира, сето друго нагоре се рачуна како веќе зголемено присуство на PM и тоа е веќе отворено загадување на воздухот. Аерозагадувањето, односно тие частички прават еден така наречен оксидативен стрес во организмот, комплетно изместување на автономниот систем на регулација на органите, ги стега крвните садови, може да игра улога како артериосклерозата, значи да ги зачепува крвните садови, да дојде до зголемен притисок, до мозочни удари, до срцеви удари, значи срцеви инфаркти. Дури може да поремети регулацијата на некои хормони, па да дојде и до појава на диабет. Дури и диабетот се врзува со аерозагадување. Значи комплетно сите органи и системи се под удар на овие ситни, така ултрафини частички кои што имаат промер можеби 50 до 70 пати под промерот на влакното на косата. Значи прилично ситни, ултрафини кои што прават голема револуција во организмот. Од мојата потрага дознав дека народната, дека пријателите на мака да се познаваат е мудро кажана. Но за вистинското граѓанско општество многу поважна е свеста за напуштање на предрасудите и заедничко градење на позитивните заеднички вредности. И не само чистиот воздух. Многу работи се наши, заеднички. Размислете и застанете на истата страна. Нова потрага ви најавувам следната недела.